Во време кога многумина ги негираат македонскиот национален, јазичен и културен идентитет. Група македонски музичари влегуваат во проект насловен Македонија во срцете носиме. Во чии рамки ќе бидат објавени 12 стари македонски изворни песни, препеани и аранжирани за да добијат современ шмек и на тој начин да бидат доближени до помладата публика. Проектот ќе биде отворен со песната «Оган да го гори» во изведба на Ламбе Алабаковски. Саветна на Лејле, на Леј, на Леј, народе македонски, земја македонска, послушајте патриоти, потоа Ој Вардаре македонски и слични. И овие песни со години биле преработувани, ги испеале многу големи македонски имиња, доаени на македонската фолк музика, како Васка Илиева, како Александар Сариевски, како Војо Стојановски, Гоце Николовски. Нивните изведби се ненадминливи. Ние во овој проект не се ни трудевме нивните изведби да ги надминеме, затоа што тоа е невозможно. Едноставно, сакавме да дадеме свој печат на овие песни, да дадеме своја емоција, да ги приближиме до помладите генерации, затоа што во поново време младите генерации се помалку имаат можност да растат со македонска музика. Зошто го правиме овој проект? Овој проект е важен затоа што живееме во едно турбулентно време во кое што сме негирани на секој чекор. Значи, негирана е нашата историја, нашиот јазик, нашата музика. Постојано треба да се докажуваме дека ова е наше, не е ваше и така натаму. Нашиот народ, низ песните, со векови наназад ја криел приказната за македонската историја, жртвата на нашите херои за таа борба и секој пат музиката била таа која што го одржувала духот на македонскиот народ. Целта на овој проект не е да разединува, целта на овој проект е да обединува. Македонскиот народ, како најмузикален, така берем не тапкаат по рамо сите наши соседи, нели, како најмузикален народ, од секогаш своите песни ги правел во духот на она што го живее, и македонскиот народ секогаш се обединувал околу музиката. Прва песна која што ќе испромовираме како дел од овој проект ќе биде песната «Оган да го гори», која што ја препеа Ламбе Алабаковски. Неговиот видеозапис е веќе во завршна фаза, значи за неколку дена го отвараме проектот како започнат со песната на Ламбе, му се погоди и насловот «Оган да го гори», така да... Така да некако судбинска му беше песнава. Композиторот Никола Мицевски, кој им даде посебен сјај на старите македонски патриотски песни, истакна дека зад оваа идеја се крие желбата да ја споделат својата љубов кон традиционалната македонска песна, представена на малку поинаков, помодерен аранжман. Навистина чувствувам привилегија да го работам овај проект, затоа што е, мислам дека од големо значење, како и сите проекти кои нели негуваат нешто богатство, нашето богатство, нашиот фолклор, кој едноставно треба да се негува, треба да се обработува, треба да се да го гледа нели светлото на денот секоја тие стари песни кои во едно време биле хитови, меѓутоа секогаш нивната вредност останала ден денес. А наша задача е нели да ги негуваме тие песни. Се разбира, секое време се носи свој белек, така и овие песни ќе бидат со еден поинаков пристап, поинаков белек, поинаков призвук, би рекол, и изведба. Меѓутоа, најважното е тоа што секоја си го задржува своето богатство што го има во себе, било од аспект на мелодија, од аспект на текст, се разбира. И покри тоа што е привилегија целата работа за мене, значи и голема одговорност, затоа што на вистина е одговорно да се чепка по тоа богатство и при тоа никако не смее да се сквернави, не да е Господ на некој начин, туку моја задача и наша задача на сите е да го величаме тоа богатство и тој фолклор. Благодарам на сите автори кои ги имаат направено тие песни. И дел се авторски, меѓутоа и народните, ние се нели не постојат автори, меѓутоа некогаш некој ги створил тие песни, не може да се да нема автор, секоја музика има автор, меѓутоа од нели како се пренесувале со генерации, тоа
кај нас може би пред стотина години не било регулирано која прави која песна, па така останале запишани како народни или не се знае кој автор. Меѓутоа имаме песни од поновата историја, од последните 20 и на 30 на години, кои нормално авторите дел од нив се уште помеѓу нас, здрави живи, дај Господ, Господ да ги поживе. И им благодарам на сите автори кои направија вакви песни и би рекол на некој начин не обврзаја нас да ја продолжиме таа традиција и да ја пренесуваме на младите генерации. Возбуден сум да чуете, многу сакам. За споро ќе имаме првата, една по една, нема сите наедно, сакаме да им дадеме време на секоја песна, да се сврти тоа, да се слуша, да се анализира и на крај да се гордееме сите, затоа што е навистина заеднички проект, не само мој, на Бојана, на Скендорски, како на сите изведувачи, на целиот македонски народ. Македонија во срцете носиме содржи 12 преработки на македонски родолюбиви песни и во неа учествуваат 12 пејачи од забавната и фолк естрадата. Наум Петрески, Миле Кузмановски, Сузана Спасовска, Бојана Скендировски, Огнен Здравковски, групата ДНК, Александар Тарабунов, Мина Блажев, Марија Спасовска, Ламбе Алабаковски, Зуица Лазова и Андријана Јаневска. Да, ја сакам музиката. Затоа што мислам дека ќе оставиме еден белек, еден трак, кој што се надевам дека и после нас некој ќе ги препее истите песни или некоја друга од многуте македонски убави песни. Ја прифатив и од друга причина, затоа што малку ќе прошетаме низ народот. Ќе имаме 7-8 концерти треба да направиме низ Македонија, последниот ќе биде во Скопје. Така да и ќе не видат и во внатрешноста на Македонија и Скопје, се надевам дека ќе им се допадне проектот. Јас со тоа што го слушнав, мене искрено ми се допадна аранжманите, Николче, ти благодарам за твоето различно размислување на музички. И мислам дека ќе се доближиме до младиот човек. Јас само ќе кажам дека ова е вистинскиот правец за кој што треба да ја движиме македонската народна музика и песна, да ја облечеме народната песна во ново руго, кое што ќе ја доближи и до помладите генерации, а мислам дека теркот за тоа кројот убаво го фати Никол Ченицевски, уште поодамна, сега само го продолжува патот. И многу ми е драго што сум дел од овој проект, посебно што сум и во друштво со помладата генерација, која што треба да ја продолжи љубовта кон оваа наша народна музика. Тоа не е ништо што ќе ги направи поневредни, напротив, само ќе ги воздигне на нивниот пат кон звездите. Јас би сакала да ги поканам тука до мене и Огнен Здравковски и Марија Спасовска. Тие се представници на помладата генерација изведувачи кои што исто со широко срце ја прифатија идејата. Ајде повелете тука до мене, драги мои колеги, да се измешаме малку. Тие се во својот модерен филм, и што е супер, тоа е дел од нивното време, дел од нивната генерација. Но верувајте, кога им се јавив да ги поканам како представници на помладата екипа која што прави модерна, добра музика, тие без ниту еден момент размислување рекоа да, тоа сакаме да го пееме, тоа не е убаво да така го правиме, си пееме и кога настапуваме такви песни. Сега, Оги, ајде кажи ми како го доживуваш проектот. Без двумење го прифатив овој проект да бидам дел од него, бидејќи и преци, јас сум растен, да кажат и од бебе сум растен со македонска народна музика, можам да кажам. Тоа ми е во крв, во корења, така да сакам да го... И обрска, да, но сакам да го продолжам тоа што до некаде било се застанало од моите, сега се ги понатаму. Ги пеам овие песни, ги пеам и треба да ги пренесуваме на сите млади генерации за да ги дознаваат се повеќе и повеќе.
Ој Вардара ми е значи најомилена песна затоа што играв за Вардар 4 години ракомет и некако ми се поклопи така и со душа и со цело срце ќе ја испеам и се надам дека ќе ја пренесам на младите, а не дека младите не ја сакаат македонската музика, можам да кажам дека се уште постои таа љубов кон патриотските песни, барем од моја искуство можам да кажам, така што искрено многу ми е драго што дадовте прилика на млади артисти да ја споделат македонската музика затоа што вообичаено нас не следи млада публика и преку нас ќе стигне песната и до нив. Така што многу ми се допадна проектот и навистина без размислување нормално со консумација на моите ја прифатив понудата и се надам дека ќе има успешен проект, сигурно сум, тоест не се надавам. Секоја песна ќе биде промовирана со свој видеозапис, а целиот проект ќе има и своја промоција ширум Македонија. Дел од песните кои треба да се преработат се уште се во фаза на снимање. Проектот е во продукција на Скендеровски, а крајната идеја е да се реализираат 8 концерти низ нашата земја во периодот од септември до октомври. Завршниот концерт ќе биде во Скопје.